Првото е целосно отварање на училиштата, согласно протоколите здравствени, да можат сите ученици да седнат во своите клупи за сите одделенија и сите години. Тоа е првото и најдобро сценарио, најпосакувано за сите нас, ако епидемиолошката состојба се движи во рамки на соодветни за постапување по ова сценарио, затоа ќе одлучува комисијата за заразни болести, но сите очекуваме да состојбата во летниот период и почетокот на септември биде добра и токму затоа сметаме дека ова сценарио ќе биде спроведливо.